Най-релевантна оценка за творештвото на пракята Тавитян може да се найде в релевантните списания за джез и съвременна музика, къде со блескави оцени се опишува нивното творещо и се дават най-високи оценки. Мислам от 4 до 5 звездици. Така да тоа кажува на нещо, што извира од овој простор и што може да биде трајна вредност, бидејќи тие критичари кои дават такви оценки, ја знаат вредноста на тоа што се создава. Така да ние треба сме горди што од нашиот простор се уват такви музичари кои комуницираат со светската сцена и кои создаваат творештво вон временски. Создаваат музика која ќе комуницира со сите можни светови. It's a great feeling. It's just the same like to be here with those brothers, Tavitian. There's no difference. It's because now it's the moment which is the most important. I'm happy to be here in Macedonia. I'm happy to play with those Tavitian brothers. They're really great musicians, and I really appreciate them because they invited me, and they made really big effort. I know it's not easy to make it possible to come. I'm really happy to play for the Macedonian audience tonight, and it's a big pleasure, big honor, big opportunity to me to learn something new in my life. Ами, аз много ги харесвам. Това са млади хора с голям талант, огромен талант и гордост на Македония. И за мен е чест да гостувам и да свиря заедно с тях за македонската публика. Ја мислам дека ја давав својата поддршка за тоа што гостував на албумот на Гаро. Свирам на една композиција таму. И со големо задоволство, навистина, и треба да се подржат во секој смисла, затоа што негуваат една музика која е урбана, која е, во која има многу вкус, во која има големо знаење и умење, голема енергија има и големо учење има тоа даено за да можат вака да звучат. Низ клубот минале многу имиња, како Сара Вон, Лајонел Хамтон, Стенли Трунтајн, Оскар Петерсон, Тито Пуенте, Чик Корија, Джо Ловано. Тоа што го прави Blue Note специјално место е што секоја вечер се можни изненадувања. Квинси Джонс, Тони Бенет, Лајза Минели. Некој од публиката може да ги повика и тие на оваа сцена ќе имаат свој кус настап. Тоа е духот на легендарниот њујоршки клуб. Надвирани Гаро Јуниор, неколку стандарди од светското джез наследство, но и неколку македонски фолк мотиви во джез стил. Вака накусо може да се опише вечерта со Тавитиан Брадерс во Њујорк. Тиран, Гаро Тавитиан и Горан Гешовски не идоа на одличен прием на публиката во Blue Note во Њујорк. По стариот Диран вели, имавме огромна чест да настапуваме во клубот во кој свирал Чарли Паркер, например. Признава. Ја некако сум убеден дека ова што браката Тавитиан го работат е толку големо што мислам дека заслужува да излезе во светски рамки. And the project is wonderful, and I'm so delighted to be friends with the Tavitian brothers, with the whole Tavitian family. My wife and I know them well, and I think this is a wonderful blending of traditional Macedonian song with a broader Balkan influence made modern with a real world beat. I mean, this is a truly international production, and I'm looking forward to seeing more videos from the compilation. And I'm just delighted that they were able to do this and that we could be here today. I think it's a wonderful project because it sends a very powerful message
These are all artists from a region which suffered so much in its past. But by coming together and singing together and performing, they're conveying a message of reconciliation and of hope. This is what comes out of this is hope for the future. And that's why I like it so much. And the music is wonderful. It's very inspiring. To je definitivno jedna lipa priča u kome sve one stare, dobre, zaboravljene pjesme, pogotovo ako govorimo o izvornoj makedonskoj muzici koja je fenomenalna i prelijepa, vraćaju život sa nekim novim aranžmanima, nekim novim interpretacijama. Lično i izvorno mi pokaža i nekoj изворни македонски песни ми од свирија и така навистина бе воодушевена. Мислам дека оставија еден значителен белег и навистина ми е драго што Министерството за култура подржа еден ваков значаен проект кој што ќе остави пак значителен белег и зидните генерации. Реализацијата на овој проект има една многу друга важна димензија која што сакам да потенцирам, а тоа е што е даден еден голем допринос од страна на балканските музички имиња, кои што со една особена почит и респект, значи, на свој начин ја интерпретираат македонската изворна песна. Мислам дека им е идејата прекрасна. Ги земале сите најдобри уметници од тој бившиот југословенски простор и ги ставиле на едно место. И тоа е баш прекрасно. И сите пеат по некоја народна песна убава. Десет бодова за браќу Тавитјан и хвала им што су ме позвали да судјелувам као један од глазбеника. Драго ми е да се имала прилику судјеловати и сурадживати са сјајним музичарима и са сјајним глазбеницима. Izuzetno mi se svidjela, jasno da sam poželjela u originalu i jasno tu obradu koju su oni napravili, koju je napravio Garo i u društvu sa svojim genijalnim sinovima, Tavitjan Brothers. Tavitjan Brothers se neisključitelni muzičari. Nivnite brojni nastapi ni svetot samo go dokažuva nivniot muzički kvalitet. Им честитам за оно што го права за Македонија и им давам поддршка за секој нивни нареден проект. На браќата Тавитјан и Гаро им пожелувам успех. Со среќа нека е понатаму би сакал во истиот правец да прават таков материјал, такви песни кои што мислам дека и македонска музика ќе однесат во свет. Мислам да е овој еден леп начин да се очува традиција народне песме, да се сачува културна баштина, али на начин кој е модерен и сигурен сам да тај начин te aranžmane će razumeti ljudi širom sveta i da će uživati u njima isto koliko sam i ja uživao. Mnogo je važno vo muzikata čovjek da ne pravi kompromisi. Mislim da kad tije тоа не го прават и тоа е најважен момент, барем што се несува за моето учество во овој проект. Морам да кажам дека ова ми е една од најдрагите соработки во мојот живот. Му благодарам на Гаро Джуниор што изгради своја индивидуалност во музиката и покрај тоа што навистина е тешко да покрај еден голем татко и толку голем име во нашата музика, направиш своја индивидуална моќна кариера музичка.
начина што чувството беше возвишено да се работи со големи професионалци, да се дознае нешто, пак научи уште нешто, не само за музиката, туку и за себе си. Така да, албумот е доживување, секоја песна за себе е енергија, барем од она што може вечерва да го. Се надевам дека ќе го истушам на Тенане фино, па тоа ќе донесам суд, прекрасно, ремек, дело, уметничко, нешто што навистина треба да го има секој. Ремек дело, современ, суштествува на времето, на она што е суштинска и битна работа за идентитетот, значи се она што на музички план е тренд во светот, тренд. Знам колку потрошиле саат и колку нерви, пот, крв, љубов во целиот проект, така да мислам да го направиле грандиозно дело. Fala família! Braća Tavidijan, Baby Doll, Željko Mitrović, sve vas voli Oli! Oh,
Our adventure started somewhere from 5-6 years old. I started with the piano. Got also started with the piano, but later in life I chose piano as my main instrument. Got over to the drums, and I play drums also, and he's fantastic at piano. That the main role in my career was my father, because he was a famous musician, so he took us on the road, on the tour, on the concerts. So we learned of how to listen to music, how to live the live music, how to play music. Jazz Extempore okuplja eminentne jazz umjetnike iz nekoliko zemalja koji su tijekom boravka u Opatiji zajednički muzicirali i za tu prigodu skladali originalne kompozicije nadahnute hrvatskim mediteranskim podnebljem. Jazz Extempore u svojoj analogiji sa likovnim umjetnostima je stvaranje u određenom vremenu i na određenom mjestu. To znači da u Opatiju svake jeseni dolaze glazbenici iz čitavog svijeta, i to uglavnom glazbenici koji se, ne uglavnom, nego u pravilu, nisu nikada prije sreli, nisu nikada prije zajedno svirali i koji u Opatiji u nekoliko dana druženja stvaraju gotovo iz ničega novu glazbu. To gotovo iz ničega samo uvjetno, jer svatko od tih glazbenika naših gostiju ovdje donosi sa sobom jednu veliku vreću punu svoje tradicije, punu svoje glazbe, punu svojih nekakvih stilskih obilježja, punu svog, ajmo reći, punu džeza i punu etna. Oni nam donose dašak Makedonije, dašak nepravilnih ritmova, posebne harmonije, posebne melodije, sve ono što znamo da nam iz Makedonije inače dolazi, sve je to jako toplo, jako soulful, kako se voli reći.